Во однос на разговори со политичките партии, нормално е дека претседател на политичка партија, како што е Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, имаме разговори со политичките партии на различни нивоа, вклучително и јас имам разговори со политичките партии на различни нивоа и ги повикувам сите да имаме масовна излезност на изборите на 8 мај и да избереме претседател на државата со кој што ќе имаме сигурна европска иднина на државата и да избереме парламент кој што ќе носи храбри одлуки за државата. Прво, никој не ги има гласачите под своја контрола да ги чува некаде, па да може да ги наведува како ќе гласаат. А претседателот Пендаровски е граѓански кандидат и тој јасно кажа на неговата пресконференција дека ќе ја бара поддршката од граѓаните, а не од кандидатите кои што не се пласирале во вториот круг. Ги повикувам сите гласачи масовно да излезат на изборите на 8 мај и да го поддржат претседателскиот кандидат Стево Пендаровски и Коалицијата за европска иднина на парламентарните избори. А во однос на одговорноста, знаете како, таа се доаѓа до и причините пред се, се доаѓа врз основа на анализа и тие анализи се прават како на ниво на општински организации во партијата, така и на ниво на извршниот и на централниот одбор и потоа нормално телата на партијата ги носат одлуките како партијата ќе продолжи понатаму. Така било од формирањето на партијата, така ќе биде и денес после овие избори и после секои други избори.